Овие се крајните припреми за ова европско првенство кое следи. Ова се, врло сме во млад состав, имаме место и време да се докажиме. Ево на овие последни пријателски натпревари на турнирите во Србија и во Романија, па да докажеме кој може да се вметне во составот за европското првенство. За разлика од претходните шампионати, сега само првите две селекции одат понатаму, конкуренцијата жестока, тука е домакинот, нашиот стар познавник Чешка и репрезентацијата на Унгарија. Што може да се очекува во Австрија? Па точно така, имаме добри противници, не смееме во никој случај да потцениме, но секако одиме да го направиме најдобриот успех што можеме на ова европско првенство. Целта е втор круг. Точно така, да. Целта е да се продолжи во вториот круг. Очекуваш ли да избориш место во екипата што ќе биде во Австрија? Па да, нормално, секој ќе се труди од овај млад состав што сме да се избори за место на европското првенство, пошто на секој е сон да отпатува на ова европско првенство и да ги брани боите на својата држава.